Името на нашата група е „Другарство“ и таа е со мултиетнички состав. Во неа членуваме, поточно се дружиме, Роми, Македонци, Албанци, Срби и Бошњаци. Главните активности на нашата група се од областа на информирањето, запознавање на спецификите и културата на нашите другарчиња Роми, новинари и медиуми. За нашите активности кои ги реализираме во текот на оваа учебна година, за нашите истражувања и запознавање со традиционалните занаети на Ромите во Ирундари, се потрудивме да ве запознаеме преку нашата блог страница. Ние покрај истражувачката работа како новинари се стекнавме со мало знаење како се работи, како се плете крошна, јаже, како се шие традиционалната носија. И горди сме на тоа, бидејќи овие занаетчии, чиј занает полека изумира, но останува да се памети за секогаш. Се дружеа со нас и покрај годишната разлика. Оваа година како група сакаме да го прошириме нашето знаење. Ќе се запознаеме со онлајн новинарството. Онлајн новинарството ќе ни овозможи на групата да прикачуваме материјали за сето што ќе се работи на нашите средби. На нашиот блог ќе прикачуваме фотографии, аудио, слајдшоу, видео, анимации, интерактивни елементи, дијалог со заедницата, форум и гласање, граѓанско новинарство за Ромите и нивната култура и традиција, и тој ќе биде достапен за читање. Со оваа вештина, покрај тоа што децата ќе научат нов вид на новинарство, преку креативност ќе се промовира и работата на нашата група на локално, национално и меѓународно ниво. Цели на групата за оваа година: развивање на способности и вредности за негување на ромската култура и традиција, градење на квалитетни врски, однос, компактни тимски дух, соработка, рекреативни активности, посета на културни институции и игри, лични вештини, комуникација, доверба и поддршка, лидерство, самодоверба, одговорност и редовност, подготвување на прилози, активно и континуирано вклучување и мотивираност на нашите активности, но и во редовната настава. Тимска работа, подготвување на прилози во групи, вклучување на локалното население, самостојна изработка на прашања за интервјуа, самостојно снимање на терен, самостојна монтажа.